Во однос на предлог Законот за регистр на подземни градби и придружни инсталации денес се одржа јавна расправа. За предложениот закон ќе се овозможи креирање на регистр кој ќе се одржи податоци за видовите, основните карактеристики, хоризонталната и вертикалната поставеност на подземните и надземните инфраструктурни објекти и придружната инсталација, како и податоци за субјектите кои управуваат со истите. Она што е битно дека податоците содржани во регистрот ќе се користат за потребите пред се на урбанизмот и планирањето, но во втората фаза и за градење. Значи, нашата цел е која ќе се издаваат изводи од планови точно да биде утврдена инфраструктурата која е присутна на таа градежна парцела. Но исто така, овие податоци ќе се користат и за управно-административни работи, статистички податоци, даночни и други цели, но исто така и за заштита на правата на изградените објекти и инфраструктурата. На расправата присуствуваа градоначалници на општините во Република Македонија, представници на ЗЕЛС и релевантните институции кои даваа своји предлози и конструктивни забелешки во однос на законот. Мислења за овој предлог закон може да се доставуваат до 15 септември на интернет страницата на Министерството, каде и може да се прочита целиот закон, составен од 15 едноставни членови.